Marlowe, and I hope the first of many visits here. We're trying as an embassy to go out across the country and talk to people about their concerns and the situation and where we can work together. As the mayor just said, that's in a number of areas. There are opportunities, education, sports, and also, as the mayor said, to explore our history together, our history over the last 100 years, which I think has been a very rich history of cooperation and one that we should celebrate together. Би сакала да му се заблагодарам на градоначалникот за топлото добри дојде во Куманово. Ова е моја прва посета на градот и се надевам ќе биде една од многуте посети кои што ќе имам овде. Ние како амбасада се трудиме да излеземе надвор од Скопје, да посетиме и други места низ државата со цел да запознаеме кои се и потребите и можностите за соработка низ целата земја. Како што веќе спомнавме, има можност за соработка во образованието, спортот, како и во однос на нашата заедничка историја, која што во изминатите 100 години била повеќе околу соработката помеѓу нашите две земји.